и момчињата учествуваат во пренесување на инфекцијата на HPV вирусот. Она што го кажав, значи и момчињата се ризична популација за да заболат од карциноми на карциномот на пенис, карциномот аналниот карцином, оралниот карцином, карциномот на ждрелото се јавуваат и во таа популација. Заштитата од вакцината, значи има голем број на земји каде што и момчињата се вакцинирани, пример е Австралија и да речеме еве Англија, Канада, кои што имаат висок офат на имунизација, и во тие земји скоро и овие карциноми да се намалени и редуцирани. Заштитата, она што студиите до сега го кажуваат, заштитата од со HPV вакцинација е скоро над 90%, 100% во поглед на овие карциноми.